Тоа што нема постапка против обвинителот и судијата, врз кои Наќо Георгиев и Иџет Мемети влијаеле, покажува дека Љупчо Коцевски е пулен на СДС. Ако Љупчо Коцевски работеше по закон и ако сакаше да покаже дека може и знае да работи, тој ќе поведеше постапка против обвинителот и судијата врз кои Наќа Георгиев и Иџет Мемети извршиле влијание за Боро Малборо да добие поблага казна. Тоа што Иџет Мемети и Наќа Георгиев завршија со спогодба, а корумпираните судии и обвинители врз кои тие влијаеле останаа да правораздаваат, покажува колку Љупчо Коцевски немал идеја што треба да работи или не сакал. Љупчо Коцевски можеше да го отстрани дивото месо од обвинителството и судството, но тој избра да биде послушник на СДС и да ги штити нивните извршители во правосудството. Љупчо Коцевски нема еден сработен случај за кој можат граѓаните да кажат дека знаел што работел, напротив, има многу случаи во кои не постапил воопшто. Љупчо Коцевски мора да си оди. Јавното обвинителство да работи во корист на народот, а не на СДС. Тоа